Развиќате насекаде околу нас. Ја носиме цврсто во себе, околу себе и со себе. Но каде можеме да испробаме, да видиме колку на вистина ја имаме? Казината се создадени токму за тоа. Бекстиџ денес е на гости во Радовиш, на ексклузивното отварање на казиното Стар, привлечно место за убав помин и среќа. Ви благодарам и чест и задоволство ми е што се дел од нашето гламурозно отварање на казино Стар Радовиш. Да, казино Стар Радовиш е бренд кој е распространет на цела Македонија. Да и потенцираме на гледачите што точно им нуди казино Стар. Значи, казино Старт ви нуди игра на среќа и забава. Казино Старт се наоѓа во комплексот на хотел и ресторан Даймонд, кој се наоѓа на улица Свети Спасо Радовишки во Радовиш. Даймонд е хотел со капацитет од 300 гости, се наоѓа со летна и зимна тераса. Пред се можете да дојдете да ја вкусите нашата вкусна храна и да одморите во нашиот хотел. За некој да оствари некоја добивка, потребно е да има среќа или пак некој си искуство? Што мислите вие? Па да, пред се треба среќа за да бидеш добитен. За се едно нешто ти е потребно среќа. За да се оствари некаква добивка, дали е потребно среќа или пак искуство? Што мислиш? Според мене среќа. Среќичката. Среќата си го прави својот. Што мислиш, дали македонците веруваат во игрите на среќа и дали е голема посетеноста на казината? Да, веруваат, релативно веруваат, некои идат од забава, некои идат за да заработат, се зависи до карактерот на човек. За да се доби одредена добивка, дали е потребно среќа или искуство, што мислиш ти? Па мислам дека поише среќа, зашо ова се игре на среќа, искуството не игра толку внимание, зашо не игра толку улога. Казино Стар ви нуди прекрасно доживување, убава храна, добар пијалак и се разбира. Голем избор на игри на среќа кои што вреди да ги испробате. Доколку сакате да испробате вашата среќа, Казино Стар е вистинското место за вас.